Пред неколку години, во основното Александар Турунџев во Кукуречани падна ѕид од училница. За среќа децата биле излезени на голем одмор, па несреќата била избегната. Денеска таму се работеше, се врши голема реконструкција, градежни работи, хидротехнички поправки, електроинсталациони активности, како и дренажи на внатрешните и надворешните ѕидови, подот и дренажа на целиот објект. Планираме, значи, после реконструкцијата да добиеме нови простории и многу во секој случај подобри услови за изведување на воспитно-образовниот процес. Во тој дел од училиштето имаме, значи, кабинет училница за предметот техничко образование, училници кои што планираме да ги користиме за изведување на наставата од 5 до 8 на учениците по потреба, значи, ќе се користат, и исто така планираме еден од просториите да биде библиотека за сите ученици од 1 до 8 отделение. Општинската програма за реконструкција на училиштето го опфати Александар Турунџев. Ова инвестиција е околу 6 милиони денари, од кои пола од средствата се од буџетот на општината, а пола е од донатори. Тежиште на овој проект, пошто е делумна реконструкција, е офатено подрумскиот дел, базичниот дел на школото, се во насока на создавање на услови за поквалитетно одвивање на наставата во школата. Цветковска, откако е директор на училиштето, како и незините предходници, поради лошата состојба на училишната зграда, неколку пати барала помош за санација на просториите преку проекти, но заради големината на зафатот и цената на чинење била одбиена. Овој пат донаторот, кој сака да остане анонимен, го реши долгогодишниот проблем. Веќе месец дена се работи на реконструкција на ова училиште, а се планира активностите да завршат до крајот на октомври.